Подобро справување со економската криза со 1000 денари навистина е смешно. Проблемот со недостаток на асистенти понатаму постои. Факт е дека ние сме спремни за инклузивно образование, но ете во Охрид дете со посебни потреби има решение за образовен асистент, но нема образовен асистент, затоа што за Охрид имало само еден асистент и тој веќе работел со друго дете со посебни потреби. Институцијата која го дала решението за потреба од образовен асистент во Битола, запознаена со проблемот, но сѐ уште не може да го реши. Едно дете има асистент, другото нема. Вака, колешке, сте спремни за инклузивно образование? Сега сме 2022, а Законот за основно образование ви е донесен 2019 и плус Европската комисија ве оцени со двојка. Доволен 2. Реплика, Марија Костадинова.